Денес во Центарот за вработување Прилеп се склучуваат договори за мерката самовработување со грант. Ова станува збор за мерка за неповратни средства за отпочнување на сопствен бизнис во висина од 5000 евра. За лица, исто така имаме и содружници кои можат две лица да добиваат 10.000 евра. Овој проект е дел од оперативниот план за активни програми и мерки за вработување за 2019, кој беше донесен од страна на владата. Оваа година во Центарот за вработување аплицираја 161 невработено лице, од кои вкупно се селектирани 116. Првите договори беа склучени во септември оваа година, а денес се склучуваат и останатите договори. Јас сум Елена Илиеска, добив грант, неповратни средства од АВРМ за да си отворам свој сопствен бизнис, тоест ќе отворам женски бутик, со кој мислам дека би можела да работам, да имам повеќе финансиски можности. Со бизнис планот мислам дека ќе ми се дадат повеќе можности и би имала подобра иднина за мене и за моите деца. Планирам да отворам, тоест отворив фирма за кнауф и фасади, како гипс мајстор. И се надевам дека ќе имам повеќе работа во наредниот период.